Намалено темпото на реализација на државните активни мерки за вработување во Гостивар. Бројот на невработени кои лани дошле до работно место преку некоја од мерките е помал за стотина споредено со 2020-тата. Надолниот тренд главно се должи на ковид пандемијата и политичките бранувања, кои беа карактеристични за минатата година. Од оперативниот план предвиден од Владава на Република Северна Македонија, Центар за вработување Гостивар, годинава што ни помина, 2021-ва, не е баш меѓу најдобрите години, меѓутоа и од ситуацијава, од пандемијава и, мислим, тоа што се дешавало со партииве, бројкава не е задоволителна, меѓутоа не е ни слаба. Значи, вкупно околу 250 вработувања сме имале за 2021-ва. Најпримамливо за невработените гостиварци и натаму останува користењето на неповратен грант за самовработување. Преку оваа мерка лицата добиваат државна помош по 5000 евра за отворање на сопствен бизнис. Од активни мерки и политики, од најатрактивната мерка, самовработување со грант, значи со неповратни средства. Прошла година имавме околу 280 апликанти, само 80 се регистрирале и почнале со свој бизнис. Значи го користиле грантот и почнале со свој бизнис. Од другиве мерки, субвенционирање на плати, имаме 57 вработувања, практиканти 80, и овој специјален фонд што викаме ние за вработување на инвалидни лица, 16 кандидати, раст на мали и средни претпријатија, седум кандидати, имавме и од ИПА проективе субвенционирање на плати за корисниците на минимална гарантирана помош, значи тоа социјална помош. Според податоците од Агенцијата за вработување, во регионот на Гостивар регистрирани се над 9500 невработени. Најбројни се лицата со основно или без никакво образование, кои ги има 6694. Среднисти има околу 1900, а со факултетска диплома 480. Работа бараат и 46 магистри на наука. Наредниот период се очекува да биде објавен оперативниот план со активни мерки за вработување за 2022, што ќе биде нова шанса за невработените граѓани да си најдат работа.